Ти овисија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. ВМРО можете да подпишете било каков договор, тој нема да ви се почитува. Мене ми е криво што во ова ситуација не се искористи можноста кога меѓународниот фактор беше на маса. Како што ВМРО беше притискано за СЈО, може и за медиумите. Меѓутоа, јас отворена, ова ќе го кажам, СДСМ не ја одигра работа. Затоа што тие покажуваат дека медиумите не им се битни. Него им би биле битни избирачки список, некои други работи. Ја ви тврдам, СДСМ и албанските фати, да ја притиска ВМРО за медиумските реформи ќе се случува. Меѓутоа, очигледно дека никој за тоа, него, не само што не се заинтересира, него им одговара. Значи, постои општо сензурска и партиите против медиумските реформи? Апсолутно. Значи, пошто според нив, ваквиот систем на контрола на медиуми, било кој да е на власт, им одговара за тоа што овие партии, кои што немаат ни идеологија, ни програма, ни ништо, функционираат како племенски заедници. Гледаш, се собираат Алија Хмети, Груевски, Заев и, не знам, договараат нешто. Не прашуваат ни собрание, ни експерти, ни институции. Ме сваѓате? Е, ова е племенска заедница, ова не е демократска земја. Ако ние вака мислиме дека ќе одиме во Европа, дека светот ќе не свати сериозно, дека ние еден ден ќе станеме членка на Европска унија, ние само сами си се лажеме. И навистина мене ми е многу драго што не прифативме да се вклучиме во ова маскарада, затоа што очигледно дека партиите се обидува нивната валканиот дел од работата да ја фрлат во раците на новинарите. Ноќен експрес на канал 77.